Се е погодено кај овој автомобил, или како што јас повеќе сакам да ги нарекувам, кај оваа кола. Марката е погодена, нема некој нешто да прераче за Kia. Моделот одговара, компактен SUV, што човек да посака повеќе од тоа. Со нашата куповна моќ можеме реално да си дозволиме најмногу нов градски автомобил. Следното ниво е компакт. Човек се обезбедува за следните 20-30 години, за генерација се обезбедува. Компактен SUV, тоа е веќе второ скалило на луксус. Уште од како првата генерација пристигна на европскиот пазар во 1995 година и тогаш се произведуваше во Карман, во Оснабрик во Германија. Оттаму се снабдуваше европскиот пазар, останатите пазари се обезбедуваа, односно се снабдуваа од Јужна Кореја. Уште од тогаш Спортаж е забележано име на сцената. Прв пат стана забележана, позабележана откако господин Петер Шреер, славниот дизајнер, ја осмисли третата генерација. И тогаш навистина во третата генерација стана повпечатлива, стана еден од главните борци во пазарната трка. Ете го новото моделско годиште, има нови светла, има промени во внатрешноста, има нов инфозабавен систем, има нови функции на конективноста, има нови системи за асистенција унапредени, има дигитализацијата чуда прави, навигацијата се поврзува со темпоматот, значи тоа се многу работи кои што не се гледаат, за тоа некој ќе рече што е сега ги смениле фаровите. Далеку од тоа, се што се случува кај Kia Sportage е битно. Бојата да ја смени, трепкачите да ги смени е важно затоа што е најпродаван модел воопшто. Секако најпродавана Kia, далеку најпродаван компактен SUV. Kia Sportage најмалку 5 години била најпродаван автомобил воопшто на македонскиот пазар. И затоа е важно. Не е само тоа дека ајде Kia ги сменила фаровите, не, Kia Sportage битно автомобилче. Кога се појави оваа генерација во 2021 година, а подоцна кога почна испораката во март 2022, се сеќавам точно на датумите и на месеците, тоа беше лошо време за да се појави некој автомобил на сцената. Тогаш завршуваше COVID. Потоа се јави нова криза, се јави чип криза. Па почна во март, само што пристигна на пазарот Спортаж после Украина. Тоа беше 2022 година. Предпоставував дека тоа би влијаело врз Спортаж, дека едноставно луѓе ќе се повлечат малце, ќе подсоберат својата куповна моќ и ќе ја посветат на помали автомобили. Далеку од тоа. Луѓе имаат доверба во Спортаж, како луѓе се прашаа, почнаа да се прашуваат, беа позасегнати дали добро ги вложувам своите пари, тогаш се покажа дека Спортаж всушност е моќен. И луѓе имаат доверба да ги вложат тие, па тогаш под 30, веројатно 25, не помнам точно колку чинеше. И затоа еве го сега новото моделско годиште, втората половина од моделскиот век. Како помина тестот? Ја донесов Kia Sportage тука во оваа најубава македонска природа на светот, во смисла на мотото на Kia. Opposites United, односно спротивностите се обединуваат. Kia, тоа што сака да го постигне и со дизајнот, и со воопшто електрификација, слични работи, оди во таа насока. Да ја спои технологијата, тоа што го произвел човекот и тоа што ни го дал Господ. Opposites United. За да се види контрастот, тој контраст на оваа тркачка машина, ова е GT Line. Тркачка машина и достојно е да биде тркачка машина, патем ова изведбата ќе нагласам пак со погон на сите тркала, врвната изведба, го спомнам тоа во контекст во смисла на возните својства. Значи не е само GT во изгледот и не е само погонот за наснег, туку овој погон на сите тркала влијае и за возните својства, за динамиката, има посебно поглавие за тоа. Дизајнот. Кога се појави, никој не рече дека бил грд дизајнот. Имаше бумеранг светла, дневните светла беа во форма на бумеранг. Имаше не толку впечатлива маска, светлата беа главни доминантни, тие ја држаа приказката. И никој не рече колку е грда. Зошто? Затоа што Kia има име со дизајнот. А тоа име се вика Петер Шреер, германски дизајнер. Човекот почна да работи во 2006 година за Kia.
Претходно, тоа што го има направено се Audi, неколку модели на Audi ќе ги спомнам. Audi TT, првиот Audi TT, Audi A2 и секако Volkswagen New Beetle. Се појави концепт Kia Ki и го привлече вниманието. Се покажа човекот дека сега ќе прави чуда со Kia. Го воведе тигровскиот нос, значи тоа е, сега се сведува на многу помала форма, меѓутоа еве го, главната препознатливост е ова собирање на појасот тука во средина и тоа што горниот рап, значи на ветробранот, исто го има, ги следи тие линии на тигровскиот нос. Така го нарече Петер Шреер, го нарече тој тигровски нос. Промените се во тоа што дневните светла сега се во форма на звездана мапа. Тоа е по пример на електричните модели EVA 6, EVA 3, EVA 9. Ова лепеза серија 4 елементи светлешки се наредени вертикално. Многу згодно. Никој нема помислено да каже дека ки изгледа грдо. Маската е впечатлива. Ова се елементи кај GT. Значи тоа се препознатливо. По тоа се препознава дека е GT. Бојата е Wolf Grey. Волчио сива. Металик. Боја 600 евра. Доплата во Германија е 690 евра, на крај ќе кажам за тоа колкава е разликата, колку е поевтина кај нас GT отколку во Германија. До кај дојдов? Значи тоа го има GT, по тоа се познава дека е GT нивото и тоа се промените напред. Убавото е во тоа што воведува, во дизајнот воведува нови форми кои што не се унифицирани, не се стандардизирани, нема на сигурно. Слушај, дешајќ, овој модел изгледа убаво, се продава, дај ние да направиме да изгледа слично. Не, Kia прави, го повлекува дизајнот во нов правец. Ова е нова форма. Странично има праговите се сменати, значи елементот е сменат овој вметок во средината, тоа е сменато праговите. Назад исто така е смената графиката, формата на светлата е задржана, меѓутоа смената е графиката и тука се подситува таа звездана мапа. Еве го и овој елемент од напред се повторува, трапез некој. Значи тука има промени во дизајнот. Има исто и кај GT, оваа препознатливост што ја имаше претходно, значи сребрената лента, линија која што се искачува нагоре, потоа продолжува повисоко и се влева во масивниот заден спойлер, тоа сега е црно. Уште една има промена во формата на вратата на багажникот, значи е повеќе издадена. Тоа е зафат кој што значи се забележува како е надуван овој дел и 7 години гаранција. Kia Sportage е убава кола. Тоа сме едногласни. Меѓутоа, колку е убаво изработена. Колку е завршната изработка. Да видиме. Рап, рамномерен, тука има заштита, да. Има гумена заптивка што ги двои светлото од хаубата. И рамномерен зјај е сега тука малку побегнала половина милиметар хаубата. Да, добро, не е проблем тоа. Споевите се добри, значи може некаде да има половина милиметар да има одстапка, меѓутоа очигледно дека траат овие коли, затоа што тоа што е составено, сега дали милиметар повеќе или помалку, не менува ништо во фактот што овие коли се добро изработени и добро заштитени. Зјајавите се рамномерни, тенки, не се најтенки, да, тука е потен, не се рамномерни, најрамномерни, тука, например, предниот зјај е поголем од овој зјај меѓу вратите, меѓутоа малку, незабележливо. Овие нулти споеви, значи пластика со метал, се добро споени. Овие сјајни површини, не помнам дека сум видел Sportage дека е оштетен, дека е чувствителен овој лак, дебело лакирање во секој случај, така што не се оштетува туку така од камчиња или слично. Завршната изработка во секој случај е над просекот, надпросечна.
Ова ми се допаѓа, заштитата, значи не е само гола каросерија и тука заптивка, тука се повторува на две места, тоа е многу важна работа, затоа што порано кај SUV секогаш имавте валкани ногавици, има многу скапи патошници. И што е сменето? Ова е динамика материјал. Малку резервирано го вградува Kia. Тоа е материјал кој што е изработен во соработка со јапонска динамика. Динамика е фирма од Јапонија, тоа е 100% рециклат, 100%. 100% се добива со рециклирање, меѓутоа јас додека не прочитав во материјалите, помислев дека е алкантара и навистина на допир се чини дека е алкантара. Многу пријатно изгледа и е дебело обложено. Тоа е алкантарата, ја има и на седиштата. Добра, Дарко. 3 материјали има на седиштата, тоа е многу згодна работа, секако е Getaline. Белата облога е многу згодна, многу отмена изгледа. Средишната конзола меѓу седиштата порано беше со пијано пластика. Пијано завршна изработка, сјајна црна изработка и многу се валкаше. Како кај сите автомобили кои што се изведени така, сега тоа го смени Kia и сега е направена една структура која тоа што не ми се допаѓа овој. Значи, сите материјали се окей, сите материјали се во ред, тука е обложено убаво со полиуретан. Да, тука пластиката не е толку проблем, меѓутоа ова подрачје, ова ќе ми се допаднеше повеќе да беше од некој материјал што ќе изгледа подобро на допир и што ќе биде цврсто, прицврстен. Да, нема да отпадне секако, меѓутоа би сакал, да, тоа е небитна работа која што служи за да ја повлечете вратото, да не посегнувате премногу, да не правите гимнастика. Во секој друг поглед, завршната изработка е нешто што ми се допаѓа. Значи, и ова амортизирано, односно придушено отворање и затворање на лизгачот за пристап до преградата во средишната конзола, тоа е нешто што е многу отмено. Секако и овие отворањето, ракувањето со држачите за чаша, со овие прстени што излегуваат и се вовлекуваат. И тоа е нешто што ми се допаѓа. Најубедлива е завршната изработка во багажникот, секако тоа е стандард. Отворањето убаво, дебело обложено со цврста рачка, значи 60 килограми носи товар ова. Не е само играчка. Сега овие пластични облоги на крилата не ми се допаѓаат посебно, затоа што при превезување товар, не мора да биде товар, може да биде велосипед, нешто што има метална структура, може да остави траги. Тоа ми е забелешка што крилата не се обложени. Во завршната изработка исто не ми се допаѓа и оваа заптивка која што е незаштитена, значи кога би лизгале товар по оваа заштита, значи директно газите врз заптивката. Тоа не е единствен случај, постојат и други модели, значи од оваа класа кој што заптивката не е толку делотворна заштитена. Поаѓам на првиот дел од стандардната тест-рута на Аутомедија. Се е подготвено, патниот компјутер на 0. Возам преку Арачиново за Куманово, а понатаму до Страцин. Тука веднаш едно мало заврзување. И тука веднаш се покажува темпераментот на овој мотор. Тоа е врвната моделска изведба во гамата на новиот спортаж. 1.6 литарски мотор, турбо, со турбо надполнење, директно впрскување, со 180 конски сили, како што спомнав предходно, е темпераментен мотор. Турбомоторите обично не се секогаш многу забавни за возење, затоа што не достигаат оние 1000 вртежи за играње
до 6000, вртежниот момент е 265 при 1500 вртежи. Менувачот е 7 степен со двојна спојка. Тоа се стандардни вредности. Меѓутоа, што друго сакам да укажам на овој мотор? Значи не е само турбо надполнење и директно прскување, тука сме завршиле работа, туку има многу повеќе технологии во моторов. Значи користи променливо времетрајање на отворањето на вентилите. И тоа е усовршување 3 степени, најмалку 3 степени над револуцијата која што уште пред 30 години ја воведе Honda со Витек моторите, со славните Витек мотори. Денес стандард е моторите да располагаат со променлива фаза, меѓутоа кај Kia, кај 1.6 литерски TGDI мотор, значи тоа е SmartStream мотор од 2019 година е почнат со одградување. Во основа добивате 2 мотори во едно. И тоа е најверодостојното објаснување. Подред добивате машина која што е моќна, која што повлекува мазно убаво од 1500 вртежи. Повлекува мазно, работи тивко и ви се допаѓа тоа. На луѓе кои што не го разбираат градското возење како тркање од семафор до семафор за први да чекаат на семафор, тоа е мотор што ќе им се допадне. Меѓутоа, од друга страна, кога ќе побарате динамика во возењето, ја имате динамиката во возењето. Моќноста на моторите некогаш има и безбедносна димензија. Што значи тоа? Кога со послаб автомобил ви требаат половина минута за да пристигнете, а за таа половина минута може чуда да се случат, со посилен мотор, со погонска спрега која што е подготвена да реагира, сето тоа завршува за многу покусо време. Тука се исклучувам и продолжувам по автопатот и веднаш има едно забрзување. Убаво забрзување, да видиме како влече спортаж до тие 6000 вртежи. Па за тоа постои лента. Тоа е добро. Так, ги држи, многу е добро, да. И да не се забораваме, значи моќноста дефинитивно ја има на располагање и влече континуирано до 600, тоа е тоа што ми се допаѓа, значи темпераментите. Турбомоторите обично се задушени, затоа што немаат потреба да вртат повеќе, да постигнуваат повеќе вртеж, затоа што турбо надполнењето практично веќе ја има завршена работата. Меѓутоа, овде е нешто друго. Една од промените која што беше направена со фейслифтот, со моделското свежување, тоа што се префрли пирачот на програми за возење на воланот. Еве сега, спортска веднаш врати 1 степен пониско во 5 степен со 90 со 2500. Сега снег, добро, снег нема тука снег, значи тоа е. И ова е економичната програма, веднаш си префрли 1 степен повисоко, во 6 степен и вози со 2000 вртежи. Околу перформансите, забрзувањето до темпо 100 е некаде околу 9,8, односно 9,8 фабрички. Тоа не е некој податок што посебно убедува. Крајната брзина е 203 км на час. И тука продолжува, значи малку е повисока во споредба со останатите. Не се. Тоа што забрзувањето не е толку убедливо, не само убедливо, 10 секунди, што човек сака повеќе, помалку од тоа, е долго пресметаниот пренесен однос. И тоа е една од причините зошто зошто е штедлив спортаж, односно зошто народ во 2 генерации назад го купува најмногу, го избира најмногу, не само како модел на Kia, не само како SUV компактен, туку и воопшто повеќе години бил најпродаван
модел воопшто на македонскиот пазар, значи токму штедливост. И тоа е тој концепт, значи комбинацијата за која што спомнав претходно од варијабилна фаза, варијабилно време траење на отворање, сите чуда што се случуваат со контролата на работата на брегастите вратила и долгиот преносен однос, сето тоа прави потрошувачката да биде на задоволително ниво, повеќе од задоволително. Има можност да се избираат и да се ракува и рачно со степените на пренос. Значи, кај менувачот ми се допаѓа тоа што се чувствува, се слуша, само се слуша префрлувањето од еден во друг степен. Тука на овој дел од патот вози во шестиот степен, тоа се мали нагорнини, не толку мали, долги нагорнини, меѓутоа го задржува шестиот степен, работи некаде со 1800-1900 вртежи. И тоа е убавината на овој мотор. Едноставно технологијата штеди. Тука има уште една згодна функција, значи кога се вози по терен, на 17 см растојание од подлогата, така се гази лента во свијац. И има four-wheel drive lock, значи се заклучува 50-50 распределбата на вртежниот момент и во тој случај се обезбедува подобра тракција. Значи, и тоа секако е важна работа кај спортаж, кај изведбата со погон на 4 тркала. На завршетокот на првиот дел од рутата. 67 километри, 7,8 просечна потрошувачка, сега е 28 степени температурата, пуштена е клима, сите тие чуда се пуштени секако. Еве, тука се чувствува, значи колку уште има колку е широко подрачјето на протискување. Заврши вториот дел од рутата. Што добиваме? За 32,5 километри од Страцин, 32 минути, просечната потрошувачка 8,3. Реално очекував дека ќе биде многу повеќе, на половина од оваа динамична тура, значи која што ја цеди, извлекува динамиката. Потрошувачката најмногу се искачи до 10 литри, меѓутоа после на надолнината заштеди, значи секаде каде што има нагорнина има надолнина. 8,3 многу сум изненаден од тоа, од потрошувачката, од вредноста на потрошувачката. Потрошувачката очекувам да покаже многу ниска вредност, најниска, значи на целата рута тука се постигнала најниската потрошувачка. Во моментов имам поминато 4 километри од пробиште, просекот ми е 4,7. Тука сум пред Свети Никола, 46 километри од пробиште, 41 минута возење, просекот ми е 5,4 литри. Тука сум по Велес, 66,9 километри од пробиштип, 1 час точно сум возел, 6 е просекот. Да има малку забрзување, одамна немам забрзано подинамично, ајде да има. Да. Шести степен, 2700 вртежи 120. Ме интересира дали ќе префрли во седмиот степен на пренос, 265 ньютон метри. Тоа е на ниво на 2,5 литарски атмосферски мотор од раните 90-ти години. Добро, тоа што ме интересира е како ќе забрза, например, на оваа нагорнина. Да видиме. Еластичност. Е сега, ајде, 60. Забрзувам.
Ништо, значи на координата одве дека ја регистрира. И тоа е, динамиката многу лесно ја одржува. Значи кога ќе изгуби човек темпо, не му треба после 15 минути за да го врати темпото. Едноставно, сето тоа релаксира. И тука сум веќе на завршетокот на четвртиот дел. И ова е некој странец, словенец, се буни како функционираат патиштата кај нас, меѓутоа ќе научи. И да видиме што вели. Ајде спорташче. Вака сега, 22,5 п. Километри, 16 минути траело возењето, 8,8 е просекот. И тоа е, возењето тука е комплетно. Имам уште 368 километри во резервоарот. Просторноста напред е позната доблест на компактните SUV, значи нема никакво стеснување, ми се допаѓа што и просторот за нозе е широк. Праговите не пречат премногу, далеку од тоа се веројатно и пониски. Да, седнувањето е релативно едноставно, а за просторноста назад само едно подсетување. Добро. Да, исто е лесно седнувањето, лесен пристапот, широка е вратата, иако е предвидена за огромни тркала, 19 инчи. Имам простор, очигледно имам простор, имам каде да ги сместам стопалата. Не е премногу низок покривот, со тоа што тука се работи и за стаклен покрив, значи панорамски покрив по цела должина, еве го дека е досега, значи до тука ми досега. Да, просторноста вратите се, растојанието е голема, не е каросерија која што премногу се стеснува кон опашот, па со тоа да одземе од просторноста, туку има убава коцкаста форма. За местењето, значи, на клупата може да се намести по агол, кој сака поисправено, кој сака повеќе залегнато, тоа е тоа. Не може да се мести по должина, тоа би било премногу. Функционалноста оваа, значи, со поисправена клупа е дополнително во тоа што може да се ослободи повеќе простор, значи за некој подолг предмет. Џепчиња сега не се нешто многу еластични, меѓутоа се изведени, не знам, има некои. Да, класично се изведени, како џебови, буквално се изведени. Тука има држач, тука има USB, има малечки, да, тука има исто простор кој ризикува да остави нешто тука па да му излезе кога ќе отвори. Има и тука простор, има и тука простор за шиша, има и подпирач за раце. Убаво се патува, големо семејно автомобилче, меѓутоа тоа што е дополнително, ќе го пофалам, е приспособливоста. Багажникот има функционалност повеќе на комби отколку SUV кој што е само голем. Има 538 литри, веројатно сметајќи го и овој простор, кога би имало кит за поправка на гума и би било на второто ниво би била спуштена оваа полица. Цврста е полицата. Фантастично цврста, издржува 60 килограми, значи тоа го спомнав, е дебела. Да, може да се преклопи, се е тоа убаво. Резервна гума. Ако, кога ќе останете на 2 август, со тест автомобил на среде Галичица на 2 минути од врвот, со скината гума, значи, која што нема шанси да се залепи со кит, туку единствено треба да се замени, ќе знаете да цените присуство на резервна гума. Значи, резервна гума, дефинитивно. Тоа што беше посебност кај на првиот тест, ми чинам дека немаше резервна гума,
Меѓутоа, овој простор тука е предвиден за сместување на касетата со полицата за багажникот. Сега тоа тука не може да се смести, Кија тоа го има убаво решено, тоа не може да се смести касета затоа што нема простор. Тука има за одлагање свежи видео, не е тоа проблем никаков. Да, приклучок 12 волти, куки, малку се пластични, да видиме дали се пластични. Да, пластични се куките, меѓутоа зарем 300 килограми ќе прицрстува некој, па да морало да бидат метални, да, сабвуфер. И го има ова. Значи, соборување на клупата, ова го ставим многу брзо. Еве е и полицата, која што сега мора да се смести некаде, но тоа е компактно. И не е тоа проблем. И се добива рамен, мазен простор. Уште едно нешто што ми се допаѓа, тоа е што се влежиштуваат подпирачи кои ќе се соборат. Значи има многу, има ке германците им учено оваа Кија. Не е само дизајнерот германски. И се добива значи под по кој што може да се лизга голем крупен товар. И како што спомнав претходно, ајде ова што е чувствително, нечувствително за значи пластиката, ќе има доколку се изгребе со некој метален предмет, меѓутоа заптивкава ми е многу чувствително, многу ми е изложена на допирање. Да, се ослободува исто, тука има LED светилка, една светилка, па добре сега, доволно е силна. И кинематиката е лесна, значи не се седишта со кој што ќе ви отпаднат раце, кој што е лошо проектирана кинематиката и ставени се топуци седишта. Па и уште едно нешто што ми се допаѓа, добро, да, може да се собори. Соборување посебно на овие 20%. Значи за превоз на долги предмети. Многу згодно. Тоа што дополнително го имам вклучено е Active Sound Design, односно произведување, вештачки произведува звук кој што го надградува звукот на моторот. Далеко е уште од тоа да покаже некакво пролезгување, значи ја провоцирам, меѓутоа нема никакви реакции. Ете ја ни вртеше, ја се задржува, значи имам секако можност и рашен да ги минам. И со моторот не смеам да претерувам, и тоа овој свиок е, да, значи за возило кое што е 4,5 метри, кое што тежи 1700 килограми, ова е навистина лесно чувство се добива, значи управливо се стекнува човек. Рамномерно вози, да, тука малце ме остава јас да реакувам со степените. Не можам да ја искористувам мощноста до крај, сепак е нов мотор многу, да се подсчитуваат 1000 километри. Еве, тука се чувствува, значи колку уште има, колку е широко подрачјето на протискување. Да. Значи толку да не претеруваме понатаму. Задоволуваат возните својства, безбедноста, го има спортажот во спортаж. Ето спортажот секако повеќе семејно возило, не е тркачка машина за човек да изживее па да ја продае после, туку ова е машина која што човек ја купува, па која ќе може да се дозволи вакво возило, ќе го вози додека може. Тоа што исто да многу ми се допадна во град, дозирањето на сопирачките е фантастично. Постојат автомобили
кои што сакаат да бидат динамични, сакаат да бидат возливи, меѓутоа никако не може да успеете да го дозирате, да го извежбате дозирањето, односно да го извежбате, да ви се допаѓа, насаму да имате доверба, да ги познавате сопирачките. Тоа кај спортаж се случува и тоа е дел од карактерот. Значи не е село тоа да притиснеш на газ па да забрзуваш до кај што те носи патот, туку сепак и сопирањето влијае и учествува секако во задоволството, во чувството при возење. Значи динамиката која што ја поседуваат, границата на стабилноста кај денешни машини е толку висока што човек на половина пат ќе се откаже, ќе си помисли чекај да пребрзо возам. Значи половина од возачите нема воопшто ни да влизат во тоа подрече каде што веќе почнува пролизгување, па некои непредвидливи реакции, опаша да излезга или слично да потоне или. Значи да, еве го. Многу лесно е менува динамиката на возење. Со тоа што на нагорнини, на големи нагорнини, па може би турбо надполненото би требало малку да попушти, меѓутоа тоа ќе значи повисока потрошувачка. Меѓутоа, за тоа што тргнав да зборам, спортаж дали е спортаж, дефинитивно е спортаж и тоа очигледно влијае со генерации назад за да си најде купувачи ова спортаж. И ги устучи во меѓувреме предупредувањето, тоа е малку долга процедура, меѓутоа цел филм се случува. Првата новина во натрешноста ви е веднаш пред очи. Воланот има нов дизајн, сосем нов дизајн, ова е во стилот на електричните модели EVA 3, EVA 6, EVA 9 и ја има оваа свежа форма. То потсета во стилот на Алфа Ромео, веќе одамна здодеја кај марки кои што не се Алфа Ромео. И ова, да, мене ми се допаѓа оваа форма, секако во GT Line го има и овој штос со бела внатрешност. Не е целосно бела, затоа што ќе се валки и на кој ќе биде срамота. И друга новина е тоа што, да, прекинувачите се тие, графиката е таа, формата е зарамнета, префрлени се прекинувачите за ракување со режимите на возење сега се на воланот, значи е лево, а десно е ова изведба на GT Line. Поседува погон на сите тркала и ја има и оваа можност, а тоа е заклучување на распределбата на вртежниот момент меѓу предната и задната оска, за да може да се извлече кога станува густо, односно кога е многу лизгаво. И дисплејот секако е сменет, графиката е сменета, аглите се заоблени, не се повеќе остри рабови. Човек се чувствува згрижено на познат терен во овој автомобил, во ова спортаж. Посебности секако покрај тоа што одамна е стандард во секој модел кој што доаѓа на македонскиот пазар, е стандард овој огромен джиновски дисплеј од два екрани од по 12,3 инчи. Друга посебност е положбата на прекинувачот за електричната сопирачка, тоа е исто, задржано е тука. И тоа што исто така е трета посебност, уште бројни посебности ќе најдам секако, е двојното поставување на прекинувачот, односно на функциите во оваа лајсна. Тоа што производителите допрво почнаа да го применуваат, откако спортаж го воведе тоа во стандард, сега се користи помасовно. Го среќаме во се повеќе модели и се повеќе марки. И што е тоа? Значи, можете да префрлите меѓу функција на ова поле со сензорски полења, може да го префрлите на функција за ракување со навигацијата, инфозабавата и слични нешта, и може да го префрлите на функција за ракување со климатизацијата. Значи, логично се распоредени, значи овде се копчиња за вентилација, грејење на седишта, грејење на волан, двете седишта и назад има патем грејење, а тука се за погонската спрега. Значи многу логично е тоа распоредено, со тоа што има и descent control, односно контрола на спуштање па на долнија. Значи
други автомобили овде по овој кршат патот што води до исклучување така речено, значи реагираат многу побурно, многу повеќе паника се случува од подвозјето, а тука навистина ми изненади. Да, има секако има звуци, меѓутоа е далеку од онаа суровост која што се открива кај други автомобили. Посебно што тука станува збори за 19-инчни тркал, ами се чувствува колку мазно вози спортаж. Тоа е првото што ќе го почувствувате кога ќе седнете во оваа шампионска Кија, во бестселерската Кија. Тоа е НВХ. Тоа е кратенка која што се однесува на Noise Vibration Harshness. Тоа е еден склоп од фактори, односно во целина. Noise, значи ниска бучава, vibration, отсуство на вибрации, и harshness, тоа е во основа грубост. Нема грубост во автомобил, во реакциите на моторот, на амортизацијата, на управувањето, и тоа е мазно. Затоа спомнав мазно. И тука се чувствува колку е навистина тивко. По ГТ го има секако и покривов, стаклен покрив кој што менува многу, па посебно менува за сопатнички или за патници на задна клупа, за семејство. Уште поголемо е уживањето од задна клупа во стаклениот покрив. Се ужива просторноста целосно. И тоа што сакам да укажам, релаксираноста во возењето на спортаж. Едноставно патуваат. Сега е економична програма, во 7-миот степен со 1500 вртежи, 80 толку е дозволено тука. Стувањето по карбинци, па по споредните патишта до Велес. И ова е еден од најзапуштените патишта во Македонија. Се распаѓа буквално патов, иако не изгледа така, меѓутоа со друг автомобил, тука ви се чини дека ќе ви отпаднат рати. Овде ме изненади репортаж од автомобилите кои што ги имам тестирано од како ја возам оваа тура, единствено слично ниво со тоа што сега го покажува спортаж, го имаше BMW X3 и тоа со активно подвозје кој што чини опција, и очекував дека ќе биде многу повеќе паника од подвозјето од овој пат, меѓутоа ништо од тоа. Да, се чувствува на воланот, се чувствува мали потреси, значи мали потреси, не можам да нагласам така шишето некој си го фрли и еве го и ова е сега најлошата делница. Да, се слуша, сепак се 19-ки трка, ниско профилни нормално. И тука се јавува резонанција кај други автомобили, се дополнителна каросеријата резонира, произведува звуци. Тука не. Тоа од една страна укажува и на цвртината на каросеријата, на каросеријската структура. Подвозјето е способно да ги амортизира, да ги придуши овие ситни нарамнини кои што се практично најмногу се најголем предизвик кога се конструира подвозје, тоа се токму овие ситни нарамнини последователни, низа во серија. Има зафати, значи во фејслифтот има зафати направени и во подвозјето, во предната оска, значи е придушени за амортизацијата, се направени се зафати за амортизацијата да реагира помеко, да придушува повеќе, да ги придушува нарамнините. Иако не се сеќавам дека пред фејслифтот беше нешто премногу страшно, и дополнително има изолирани се некои подречја, додадена е звучна изолација. Опција што исто така ја има, добро, тука нема никој да се буни, кога ќе вклучам трепкач,
ми прикажува камера, ми покажува што има зад возилото. Значи, ако имам некое возило што не идува, може да биде тоа и велосипедист. И заклучокот. Кија е изменаџирана марка на македонската сцена. Што значи тоа? Има изградено имидж. Нема луѓе да ви се смеат кога ќе ве видат на улица како со Тесла, што е тоа пример. И да, имаат доверба во маркава дека тоа што се рекламира и ќе го најдете во солност. Значи нема да ви кажа, слушај, имавме ние автомобили од 30.000 евра, меѓутоа ни се потроши и сега веќе ви продадеме ние од 40.000 евра. Со години наназад се гради тој имидж, затоа спомнав изменаџирана марка. Жешко. Околу цената. Цената е најчувствителното нешто секако кај нас. Kia Sportage со новото моделско годиште, со нови светло, нови функционалности, значи инфозабавен систем, дизајн, освежување, свежо видео. Кога ќе се појавите на улица, ќе се гледа дека тоа е новата Sportage во споредба со оној Sportage кој што сцената јасно го препознава на улица дека е прифатен и дека ужива имидж, дека е продавано возило, дека луѓе едноставно им се допаѓа. И покрај, значи, тие функционалности, свежина и слично, чини 30.300 евра. Тоа е околу 10% повеќе во споредба со цената на моделот пред фейслифтот. Се е унапредено. Фейслифт, ќе спомнам и уште дека фейслифтот е можност за производителите да го доправат тоа што низ претходните години на производство на моделот пред фейслифтот се покажало како пропуст. Тоа може да бидат малечки завртки, материјали, детали, изведувања. И со фейслифтот може да бидете сигурни дека е ослободено возилото од такви, детски болести. За цената 30.300 тоа е концепт, самиот по себе надпросечно опремен, со истиот мотор, меѓутоа со 150 конски сили, тука е со 180, плюс има погоносите тркала, и со мануелен менувач. Изведбата со автоматски менувач со двојна спојка чини околу 2000 евра повеќе. За ова изведба е GT Line врв. Значи, има спойлери, има детали кои што се одлика на GT Line во изгледот, во дизајнот, тркалата секако нов дизајн се на тркалата. Значи, има и бројни посебности во внатрешност. Електрика на седишта, вентилација на седишта, панорамски покрив, озвучување Harman Kardon да ви штукне умот кога ќе го слушнете. И значи, има и опременост. GT Gran Turismo во смисол на италијанските машини од 60-те, 70-те години. Gran Turismo. Од таму доаѓа GT. Автомобил за патување во стил, за уживање, за отмено возење. 42.900 чини оваа машина и се познава дека е GT Line. Меѓутоа, за цената ќе спомнам, ќе направам една споредба со германскиот пазар. Во Германија, истиот овој модел чини околу 5.000 евра повеќе од колку кај нас, 47.000 евра. Тоа што го поседува дополнително, таа изведба, значи GT во Германија, односно единственото што го поседува дополнително од оваа наша Sportage, тоа е приспособлива амортизација. Значи, германците бараат такво нешто за таа цена во GT. И има приспособлива амортизација, електронски контролирана приспособлива амортизација. Тоа го има. Кај нас нема потреба. Одлични ни се патиштата. И што сакам да спомнам? Кај нас доаѓа, значи, премиум брендс. Дополнително ставаат 3 ставки, 3 пакети кои што заедно чинат околу 3500 евра. И кои што ги поседува нашата Sportage GT Line, значи во Македонија нашата, ги поседува, а тоа се меѓу другото вентилација на седишта, Harman Kardon озвучување, сончев покрив, милион детали во внатрешноста, кои што во Германија мора да ги докупите. Во тој случај би чинала 52.000 евра, околу 52.000 евра би чинала оваа изведба, значи со тие 3 ставки што кај нас ги има, со овие ставки што ги има овој GT на македонскиот пазар, во Германија ќе чини 52. Сега, ако тоа ќе се одземат, ајде нека бидат 2000 евра кога ќе се одземат за електронската
електронското регулирање на амортизацијата, доаѓа 50.000 евра, доаѓа 7.000 евра разлика. Толку е подостапна кај нас Кија. Затоа велам изменаџирана марка. Со среќа да си ја возиме.